Јавното претпријатие Стипион и локалната акциона група Плачковица склучија меморандум со кој Штип ќе добие три нови модерни автобуски постројки. Реализацијата ќе опфаќа уредување на три постројки, по една на локациите во Караорман, во Ново Село и пред трговскиот центар во Штип. Оваа програма е опфатена со УСАИД проект. Оваа иницијатива е дел од, поддржана од проектот, УСАИД проектот, Програма за развој на заедницата, кој што се спроведува во Македонија од страна на Мрежата за рурален развој и локалната акциона група Плачковица, со тоа што се преку самата програма е предвидено да се поддржат иницијативи, локални иницијативи за развој на заедниците. Една од овие иницијативи е токму оваа денес кој што ја потпишавме денес. Пошто новите постројки ќе се разликуваат од досегашните. На нив ќе бидат поставени екосоларни панели, преку кои ќе се напојува осветлувањето, USB полначите за смарт телефони, како и лед панелите на кои што ќе бидат објавени важни информации за општинскиот линиски превоз, како и можност за заинтересираните компании да ги рекламираат своите брендови на нив. Од локалната акциона група Плачковица соработка очекуваат и во иднина. Очекувам дека во наредниот период ќе имаме и други иницијативи, бидејќи повиците кои што ги организира локалната акциона група Плачковица во рамките на овој проект ќе бидат континуирани најмалку еднаш годишно до 2026 година, така да и други иницијативи кои што произлегуваат од локалната заедница и за потребите на локалните жители, пред се нас ни е важно да самите чинители локални ги развијат ваквите иницијативи и ги предложат, а ние ги само, нели, да ги помогнеме и да ги поддржеме во нивната реализација. Вредноста на проектот е 1,5 милиони денари. Вкупната вредност на проектот е 1,5 милион денари. Овие средства се обезбедени од јавното претпријатие, од УСАИД и од општествено одговорни компании од бизнис заедницата од Штип.